Сообраќајната несреќа во Гостивар на крстосницата на улиците Браќа Ѓиноски и ЈНА се случила вчера десетина минути пред 16 часот. Учествувале две возила, Форд, сопственост на Државниот трудов инспекторат, и на такси компанија. И двете биле управувани од 56-годишни гостиварци. Возачот на Фордот веднаш е пренесен во гостиварската болница, каде и по укажаната помош констатирана е смрт. Јавен обвинител и екипа од полициската станица Гостивар извршиле комплетен увид, а на безживотното тело извршена е обдукција. Се утврдуваат сите поединости поврзани со оваа сообраќајна несреќа. Во незгодата пак случена во Тетово на улицата Маршал Тито вчера околу 14 часот и 30 минути, повредена е 47-годишна тетовка која минувала на пешачки премин. Заради здобиените телесни повреди нанесени од ударот на возилото управувано од 26-годишник од Ваксинце, пренесена е во тетовската болница. По укажаната помош, пуштена е дома. На автопатот Гостивар Тетово, кај клучката за Жеровјане, товарно возило управувано од 57-годишен гостиварец излетало од коловозот и се превртело. Повредени нема. Оштетени се шест метални столбови од жичената ограда и еден рефлектирачки знак. Првично, причина за превртувањето на возилото е неприлагодена брзина. Вкупната материјална штета се проценува на 100.000 денари. Полицијата информира и за обид за кражба. 48-годишен скопјанец провалил во куќа на улицата Ленин во Тетово. Со украдените кутии со златен накит се обидел да се сокрие во подпокривот. Набрзо бил забележан од синот на сопственикот на куќата, кој заедно со татко му го фатиле и му го одземле украденото, пошто го пријавиле во полициската станица Тетово. Сторителот е предаден во затворот Идризово, каде веќе издржувал повеќегодишна затворска казна. Пред извесно време тој бил пуштен на викенд и не се вратил во установата.